Во овој момент ја користам оваа прилика да објавам официјално кои се нашите капацитети и на кој начин може да се бараат донации од компанијата, истовремено и на кој начин може да се порачуваат маските. Имено, компанијата во овој момент произведува маски, на два различни типови на маски. Капацитетите месечни за рачно производство на истата, дополнување со одреден технички, технолошки материјал кој што ги имаме во моментов во компанијата е 200.000 парчина на месечно ниво. Меѓутоа, да повторам, ова се маски кои што се рачно изработени, не се сертифицирани, е со материјал кој што ние го имаме во моментов на лагер. За вакво производство на маски, верувајте, имаме поголема количество на материјал кој што може да ни одговори. Истиот тој материјал имено го користиме и за друг тип на производ, кој што ќе ни биде неопходен во понатамошното функционирање, тоа се скафандерите, а денеска донесовме уште еден заклучок дека во моментов можеме да произведуваме уште два типови на производи кои што ќе можат да му помогнат многу на сите медицински лица во овој момент. Имено, донесовме став и одлука дека треба преструктурање на одреден дел од производството, кој што ќе се фокусира само на потребите на нашата популација и на потребите на медицинските центри и лица во нашата земја, а секако доколку постои простор, ние како земја би помогнале и во регионот. Она што е уште подобро, како сознание кое што после скоро цел викенд работа, е дека за недела и пол почнуваме нов процес на производство. Имено веќе е испорачана, платена е нова машина, се инвестира во нов машински парк кој што ќе ни овозможи автоматско производство на маски. Испорачана е поголема количина на сертифициран медицински материјал кој што е специјализиран само за производство на маски и фактички компанијата Конфи Ангел за недела и пол, најкасно до две, ќе биде во можност во процес на производство официјално сертифицирано да произведува професионални маски со месечен капацитет од милион парчина. Имено, значи, тој приоритет секогаш ќе биде да се задоволат потребите на македонските здравствени институции и на македонските компании. Накнадно, доколку сметаме дека капацитетите ни овозможуваат да произведуваме поголема количина, секако дека во соработка со кризните штабови на централно ниво ќе одлучиме во која земја би можеле да извезуваме од тие маски официјално со сертификат, со документ, се со цел за да може да настани некоја евентуална размена на некој тип на производ кој што па нас ни е неопходен во нашата земја и недостасува во овој момент.